разбив плевата ги спрямо зъбите, лицето и одиме во Емерич. Се надам ќе има нещо интересно по пат да ви снимам. Како што можете да видите, уште не е разденето, уште е темница. Ей, ладно е. Иначе го напуштивме смештајот и се потуваме кон железничката станица во Хам. Така што се надам ќе нешто интересно од железничката станица. Малку е ладно. Во Германија уште е ноќ, уште не е разденато. Полека-полека се разденува, така што и денеска веќе по интересен ден. Може да се каже дека малце сум прехладен, но се надам ќе бидам добро. Иначе стигнахме на падалот. Одиме натре да купиме карта. И тоа е тоа. Иначе купивме апчиња и купивме карта. Дуисбург. Влегувам во некој трговски центар да прошетаме. После ќе идаме во Макдоналдс да едам и оттаму идаме. Се разбери и без Макдоналдс не може да помине тоа се. Одиме да јадеме во Макдоналдс. Во Емерич, чекаме да не соберат, да одиме дома, да одмориме и се гледаме се надам покасно, ќе има нешто интересно да ви снимам. Значи не се дешава ништо интересно, односно не се дешаваше ништо интересно, што може да не видите. Јас сум малце по-добро. Тука негде как ќе го отивам денешниот блок. Аз сум новиот, се гледаме се надам утре. Имате баба чекати да се.